Не бараме изговори и свесни сме за сите наши пропусти. Но исто така свесни сме за пропустите и за неисполнетите обврски на НАТО и на Европската унија кон Република Македонија. Нашите партнери во Брисел зборуваат за владење на правото во Македонија. Апсолутно се согласувам дека треба уште многу да работиме на ова поле. Но истовремено ги прашувам, ако ни забележувате за состојбите во судството, тога зошто не ни дозволувате да ги отвориме 23-тото и 24-тото поглавје за правосудството, основните права, правдата, слободата и безбедноста? Неодговорното однесување на НАТО и Европската унија кон Македонија неминовно се одрази на нашата внатрешна политика. Се изгуби реформскиот моментум, се затегна односите меѓу политичките партии и се намали трансформирачката моќ на Унијата. Последиците од блокадата станаа причина за нови блокади на Република Македонија. Секој проблем што го игнорирате доволно долго ќе се јави како симптом што ќе боли. Тука доаѓаме до втората, внатрешната причина за политичката криза. Мојот став е повеќе од јасен. Никогаш нема да се согласам Република Македонија да биде бинационална држава. Никогаш нема да се согласам Република Македонија да биде федерална држава. Република Македонија е унитарна држава на сите нејзини рамноправни граѓани. Македонци, албанци, турци, срби, власи, роми, бошњаци, христијани, муслимани, евреи, атеисти. Тоа е она по што сме различни од другите. Слушам дека се бара двојазичност на целата територија на Македонија. Тоа прашање е затворено со амандманот 5 од Уставот на Република Македонија кој произлезе од Охридскиот договор, каде се регулира прашањето за службениот јазик во Република Македонија. Службената употреба на кој било јазик во Република Македонија зависи од статистиката, а единствен начин за добивање реална статистика е пописот. Последниот попис во Македонија беше пред цели 14 години. Тоа е предолг период за која било држава. Без нов попис на населението не може да се барат права што зависат од статистиката. Очекувам новата влада што поскоро да спроведе попис за да видиме колку сме, да видиме дали реалноста на теренот соодветствува со тврдењата на некои политичари. Го повикувам лидерството на двете најголеми партии, ВМРО, ДПМН и СДСМ, да смогнат сила и да си простат, да се помират и конечно да се сплотат околу националните интереси на македонскиот народ и државните интереси на Република Македонија. Ако навистина ја сакаат оваа држава и ако навистина се грижат за македонскиот народ, ги повикувам да ја почитуваат волјата на граѓаните, бидејќи во омразата никој нема ниту иднина, ниту надеж. Ги повикувам на национално помирување. Само здружени со меѓусебна доверба ќе бидеме секаде и секогаш посилни и поодговорни за сите можни предизвици на нашето време. Затоа очекувам од новата влада во својата програма да има два клучни приоритети. Прво, заштита на државните интереси на Република Македонија, што подразбира зачувување и зацврстување на унитарниот карактер на државата. Второ, системска реформа по кризата во која ќе бидат офатени субјектите на системот за национална безбедност на Република Македонија. Повикувам на одговорно однесување. А одговорноста се гради преку јавност и транспарентност. Граѓаните треба да бидат врвниот контролор на одговорноста на лидерите, политичарите, институциите, бидејќи сите постојат заради граѓаните. Само така ќе ја градиме Република Македонија како држава во која наместо поединци ќе владее правото, во која ќе се гарантираат човековите права, граѓанските слободи и рамноправноста. Држава што ќе обезбеди мир и соживот меѓу своите граѓани, независно од етничката, верската и јазичната припадност. Држава што ќе обезбеди социјална правда, економска благосостојба и напредок на личниот и заедничкиот живот. Како претседател на Република Македонија и како врховен командант на вооружените сили, се повикувам на мојата одговорност дека ќе го правам она за што положив свечена заклетва. Ќе ги бранам суверенитетот, територијалниот интегритет и независноста на Република Македонија од внатрешните и надворешните предизвици, закани и ризици.
Ке ги бранам уставот и уставниот поредок на Република Македонија. И не помислувам да отстапам од тоа. Ви благодарам.